Во моментов Министерство за дигитална трансформација работи на три поединечни проекти кои што се меѓусебно поврзани. Едниот е подготовка на националната стратегија за сајбер безбедност, за која што државата нема стратегија повеќе од 3 години. И активно работиме на оваа стратегија која што се надеваме дека во периодот на октомври-ноември веќе ќе биде предложена и на јавна расправа и на донесување во владата. Паралелно со тоа работиме на изработка на првиот закон за сајбер безбедност во Македонија кој што ќе се базира на најновите европски директиви и ќе работи заедно, односно ќе ги воспостави стандардите заедно да работиме на сајбер заштитата во сите институции, но и ќе предвиди одговорност на институциите за непостапување по соодветните стандарди и по законот. И третиот елемент кој што е многу значаен е дефинирањето на минимум безбедностни стандарди на институциите кои што тие ќе мораат да ги следат. Што значи дека ако имате безбедностен стандард кој што е воспоставен на ниво на државата, секоја институција ќе мора да го исполни барем тој минимум безбедностен стандард, што ќе значи навремено лиценцирање на софтверите кои што се користат, обнова на хардверот, поврзување соодветно на хардверите, искористување на максимално на потенцијалите кои што ги има во институцијата и непреклопување на потребните податоци од една во друга институција, што ќе значи целосна заштита на податоците.